Весна, која го стави, мислевке седнеш на него и ги продолжиш на смејано. Здраво! 3 години немала секс, луѓе. Мислам, не да ме замишля голи, ве соблакеш уште на врата, ондека. Замисли ги голи. Мене така ми рекоа на првата представа, замисли ги сите голи и ништо не се гледа у пичку материну, темно. Кого да замислам у пичку? Видов една баба седи, уау, упрев ред. Одлична работа. Стендап. Пичку матер, што курбарам овде, а? Овде ми почна све. Прв пат на концертот на Игор Джамбазов, кога ја пласирав онаа реченица «Да не сметаме». Не, пошто стварно, ако сметаме да си одите, да не се брзате некаде. Сакате да си играме куча? Сакаш со тебе да си играме куча? Знаеш како си игра куча? Еден ќе биде таткото, друг ќе биде мајката. Ти што сакаш да бидеш? Мајката? Е, па ајде сега мајката маце да му го пуши на таткото. А после тоа дојде една манифестација Златна Биба Мура на популярноста, или Баба Мира, како ја сакам да ја кажам, и се заредив некаде 7-8 години, и после тоа 7-8 години не правам стендап, и на овие години омилен стендап ми е која ќе ми се случи од овдека надоле. Која другарчево ќе направи стендап, најмногу му се радувам. Порано тоа беа редовни стендапи од Сабајле. Ја се будам, он ма буде. Значи, е, стани брат, стани брат, стани брат! Сега ја му викам, брат, брат, брат! Дедо ми викаше порано, сине вика, кад беше млад имаше кур за 2 жени. Сега имам кожу за 2 кура. Ај на мочање! Него ме подсети на оној дедоно, некој деденце 80 години, бабата се избањкала. Овој се избањкал исто недела, знаеш кога си ги наоѓаме маиците од лани и джемперечињата. И седнал покрај тоа, знаете зашто имале жар порано, нели старите жар, па тоа мангал, па чади мангало, па ова. Седнал и гол и му се напекле јајцата на дедето. Јеп, стендап. И сега бабичката спие горе на спрат, тргнување дедото на третата скала. Се враќа назад, пак седна, пак ред, боап, жешко, жар. Јеп, трчање на трета скала, значи паѓање. Знаете зашто старите имале лопаче покрај жарот, така? Земање едно лопаче, ставање под јајцата, дига овој, тргање на поскали, овој на трета скала да беси глава, овој не, не, джиш, джиш, джиш. Джиш, ама не од Джамбазов Игор Шоу, тама работа. Ја, во моје време стендап беше да ми земите кури пичка. И скочиш на сцену, ќе кажеш кур, ка, сви се убија. Кажеш пичка, некој ќе се посрами малце. Сега гледам, ништо не се зменило. Вечерва е феноменална. Еден бугар ни зема награда. Екао! Охриљанец исто најдобар. Абе, лесно име на нивка козмора, мореш ти ја само да излези на сцена, мореш, ќе опреј ги! Моја ќе ти има мајка да пичка, не можеш, ќе опреј ги! Смешно само по себе. Ја литературно морам да се исцепу да ме насмеј. Абе, гъсто ли ке га отворуви? И имам една песна за тебе. Ех да беше жена деснава, шо ке беше брат. Зашто сите мажи вака спија, знаете ли? Па ова им е најомилената женска во животот. Како своја рука што ке те погали, ни една рука не може да те погали, раѓуј. Пробајте некад да седите на леву, да ви утрне лева, скроз да не го осеќате, и пробајте да си ги здркате с леву, како с туѓу. Како туѓа рука, брат? Малце е гей, пошто е мушка рука, у пичку мать. Ама не ли е тој малце гей, бе, сам, кад си браиште?
Много ми е гей, стварно извините. Мада той спорт не напушта до коко, чичо. Така ли? Трае той до цел живот, я мисля. Матка ни да гадираш по-малце. Я съм много смешен човек, я женско може да насмею за 10 секунди, мене ми токо треба да се соблечу пред нюм. Озбилно и како што гледам, ниједан нема голем курдовия стендап майстор. Сви сте са смалечки, леди, и я исто. Па за тој смо ми стендап майстори, не би воу секс, ајде ве смеемо. И ово е некој вид секс, е орална онанија у пичко мата. И викам ти женско, значи само да се соблечи и он има различни реакции имаш. Леле, колкицко е! А мене за секс ми треба жена, виски за нјума и лупа да го покажу. Ха-ха! Ха-ха! Сега ќе те уништу! Шика! И слънце, да го загори малце, пржи го с лупо на слънце, да осети нещо, знаеш како е. Преведуйте му на човека, моли ме, не ме оставляйте така. Що се смееш, преведуй му. Он разбира, бе, нашки збореше цело време. Него, од езици, мене ми е, значи не ми е ни бугарски, ни француски, ни охридски, ни хрватски, мене од езици, омилен ми е женски език. Од женски език нема боли и ја на njega едино му верую и njega највише га сака. Иначе да ви кажу, кад беше малечак, ја мислиш дека на кур нема што не може да се стави. Посебно у куманово, тако ли? Значи вика мајка ми, вика, Владо, куде е месо? Е вега на кур. Кило и пол месо, не е заебанција. Викам, браво, тато, валјде и јака ќе порасту, ке имам толи кур. Кур. После тој доваѓа мајка ми вика, Владо, нега гледам точак, куде ти е, вега на кур. Точак е велосипед, не? Пошто куде вас точак има, куде нас точак има две тркала, куде вас точак има едно тркало, у Хрватско. Или у Срби, не знам куде. И сег вика, мајка ми, доваѓа нов намештај, пази. И татко ми вика, и сег стар, на кур ли да га ставам? Не, викам, татко ми па целу собу може да стави на кур. Па тоа е ненормална работа. Најстрашно беше кога се изгуби брат ми. Нема га брат ми и мајка ми вика, куде е малечак, не га гледам. А ми сви погледнуваме у татка ми, смрзнати! Смрзнати! А татко ми мрта Влада вика, уна мајко му пичко, куде е. Ме разнежливте, ова навистина не сум го правил. Последен пат ме викна да кажам збор два убави за Игор Джамбазов. Застанав на првиот збор, требаше неколку збора да кажам, Игор е... Еј, викам, па си размислува, има ли мајка што не га сака за зета? Еве, на никога не дужи ништо, не више. А се задужи, направи си концерт. Игор и пријателите. Еј, јака ќе се задужу, ако не сте ми дошле на концерт. Еднога по еднога има да ве мавам од врата на врата, како јековини сведоци има да се ви озна. Ај за тоните по 100 евра, моли ме да ме спасите. Игор, како ќе се раздужи, бе? Лелеве, лелеве, тој е. Од нас е бричи. Не знам дали сте га приметили. А и на всред концерт се избричи. Ја му викам, брат, у Куманово има и да не се бричиш и да се бричиш, па на мој кур личиш. Долго време имав стендап за Весна Петрушевска. Прв пат ја користам оваа прилика да и го испорачам овдека у лице. У фацу да му га кажу. Беби, ке издржиш, нема да се наљутиш, ако се наљутиш, нека ти стои, па и убаво ке ти стои. 3 години не си го пробал. Ја мислам дека некој мушко да ти улегне, ке га изедеш. Весна вика, како вика, на стендап губила по неколку килограма. Треба ти још едно 50 стендапа, таман ке видеш. Има, а Весно ке го лепив на тегле за мармалат. Да не краде в деца.
На Весну Петрушевску, на Калиопита и на Бибу Додеву ги е забрането у црвено да се облачат. Люди мисли дека са нови двокатни автобуси, трчи по нива да се качи. Па гледа ги се конфекцијски број 6164. Докуде идеш, Весно? И још една моја реченица, а она сама му кажуе, да имам ноги како Весно на руке ке оду. Добро ве сакам, фала ви да сте живи и здрави. Ич кур да не ви чуе ако ве смее некој. Ако ве закачам, викајте ме мене. Фала многу. Запиял се с другарите у кафаната. Много, изпяле много, значи много, много. И явува се дома на мобилниот. Керче, шо правите, бе? Те, тато, у кафаничката. Слушай, Керче, вика. Как се върне дома тато, у дневната да ме чекат вътре филма от DVD-текичката. Има си DVD-текичка, обусило. Да се изгледа тате вътре филма пред да заспи. Арно ли, Керче? Арно, тате. Враке се ицката дома, спият сите, жената спие, два сина, две керки, сите спият. Седнува от дневната и гледа на масата стварно, три цеденца, филмчиня, отворила едно пиво от фрижидера, запалила еден джойнт. Пуща го първия филм, Шузмаевом гнездо, Брус Ли. Гледал го тая ицката пред 25 години у кино Балкано Струмис. Филмо е. Ваде го първия филм, турува го вторио филм. Вторио филм, да не се верува. Църтан филм, рибички пливат, миват. Немо, мемо, тражат го. Ицка да кажа, шуа лове, заебават ли ми убива? Наци цасуш одно пиво, завършил джойнто. И пуща го третио филм. Е, третио филм, другарче, Малена с Моника Белучи. Другарче, най-убавата путка на целия свет. Сота жена, другарче. Се има на нея, сите перформанси. Ицката изгледал го филма до крайта. И залюбил се право Моника Белучи. Не яде, не пие, не спие. Седе дома, друарите го терат, две-три недели нема го. Ицка, дека си бе, оставите ме, дека си бе, дойди у кафаната, чего? Навага се у кафаната и вика, дека си бе ти, другаре, шо работа с тебе, нема тебе. Вика, оставите ме, залюбен съм. Канете срам, бе, говедо, не едно, две, два сина, две кирки, златна жена дома е залюбен бил тая. У кого си залюбен? Ой, у Моника Белучи. Нормален ли си ти? Иска да вика, другарче, абе еднаш да го изпоизнабутам и да умрам. Кой е да го изпоизнабуташ на Моника Белучи, бе, нормален ли си ти? Знаеш ли ти първо и първо иска колко пари ти трябва да го изпоизнабуташ на Моника Белучи? Он вика, шо има връзка, бе, ке работам, бе? Абе, ке работам цял ден на нивата, ке работам. Ако не стига, ке работам и на комшията нива. Абе, цяло село ке го работам, само да соберам паричка, да ловам да го изпоизнабутам и да умрам. И така било. Ицката работил цел ден на нивата, не стигнал от пари, първо тил на комшийските ниви, първо тил от цело босилово на нивите, па фанал, ангелци, па едно кучево, па ново село, па смоларе, па... 38 села работил ицката, ей! 24 сата на ден, вика, ке насоберам паричка, ке одам, ке го изпоизнабутам и ке умрам. Завършил, насобрал паричка, оде у менячницата на пазара, у Струмица, променил и се по 500 евро, другарче. Ставил ги у една жъта кеса от Тинекс, кеста на рамото, авиона и за Рим. Научил дека живее Моника Белучи. Звенг-звенг. Отвара Моничето една пенюарка виолетова.
от жъти цветови апликациички толкова. Добър ден, добър ден. Моничо, вика, аз съм Мицката. Чартер съм. Нямам много време. Дойдох да ти го изпоизнабутам и да умре. Моничите го гледа. Моничето вика, иска... Не знам, брат, не се ми е легендата. Може ли да влезам, вика, иска? Може, може се внали от дневната. Седат, гледат се, искат вика, ей, Моничо, другарче, забравих. Вади га кесата, жата от тиникс на масата, се по 500 евро не са наредени. Турува го на масата и вика, те, Моничо, ово е за тебе. 6 месеца работих на сите ниво. Преброй, ако не бива да се върнем на доработувам. Отваря Моничето кеста жата от тинекс, гледа се по 500 евро с другарче. И вика му на иската наша. Добро. Он вика, ма, Мониче, чартер съм. Оно вика, може. Първо, ке одеш, вика Моничето, от тай кьоша тамо, с нощи от тоя сак сичката от филодендрона и стори ми се земичка да го собереш земичката. Иската вика, Моничето, шо работи се, измикар ли ке видам? Те преброй парите, ако не бива да се върнам, имам ниви за работение още. Не, не, вика, но ако ме сакаш... Добро, искате оде у кьошо, насобрал се усивач от това земичката, вракя се от дневната на масата и вика, сега ще оправяме. Оно вика, сега къде ще тай други у кьош, и вика иската, и ке се изпустя. Е, Моничо, шо сте вулгарни мабеца? Те преброй парите, не, не, вика, ако ме сакаш, отишъл лицката в кьошо, изпускал едно голямо бабо, квалитетно босилачко голямо. Измешал се, враки се от нея на масата и вика, молиш, що правиме сега? Она вика, е сега, ке се върнеш у кьошо и ке изедеш гомна. Е, Мониче, шо с тия ма бети сега? Не, не, вика она, ако ме сакаш, така ке биде. Отшел лицката, издел гон. Враг си от дената на масата и вика, шо правяме сега? Чартер съм, шо? А Моничето му вика, е, са може да ми имаш. И другарче вика, а нас облечела това пенюарката фиолетово с жълти цветови апликациички. Паднала вика тая на земя, тая пата е беше най-убавата путка на свето. Седнала вика на това сатенски окревет, усвилени чершафи вика. Прекръстила нозите и вика му на иската наша. Е, сега можеш да ме имаш. Иската наша стоя, загледая, спущил панталоните, извадил го пътлако и тръгнула на кай Моничето. Тръгнула! Моничето се обърнало, натратило се, тръгнал на кай Моничето и там да го изнабута на Моничето. Некой го удара по главата 3 пати. Бам! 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 Буде се иската! И жена му вика, станува бе пътка ти майчи на нивата, не си га пипнал 6 месеца, деца мама, немат хлеб да едат, кармин не съм купила от моя година, ебата еш! А иската й вика, путка ти майчина, саме будеш. Дека беше к***а, ви ядех. Чао, народ! Шо лепит микрофонов бе? Спайдърмен дан беше овде. Остваруваме, остваруваме. Него, ве молам сите присутни во салава, помртнете се малце од местото. Пошо охриѓанец и бугарин гарант нешто ќе пропаднит. Ќе потонит манифестацијава, човече.
Влег вид бугарин во ресторан во Охрид и ми кажа, извинявайте, каде е туалетната? Одма ме брат над Казанчено. Кај сте, скопјанишча? Не можеше без тоа поминит. Е, знаете шо е најако, ако ви кажавме дека ќе направиме наплатна рампа Охрид, одма си иде, абе, не идам више! Кој кура, чуече? Мисля, ама ве победивме со проекти. Сега автопат, 4 наплатни до Охрид. Зашто нас проти се потребни се идеи? Најзаебано е кој ќе си искрен. Озбилно. Цел живот не учат да бидите искрени, човек. Ако си тотално искрен, ќе си најцрната и најнегативна личност на планетава. Озбилно. И учителката од прво до четврто. Да бидите искрени! Да си бидите другарчиња! Да не се мамите! Средниот истата денеска ќе ти речи: му рекляйте се, наоѓајте се, какво дојде време во! Четро простор да си направ. И жениве, например. Стално ми викат искрени да сме со ним. Даве викат, например. Злато, кажи ми, губа ми е косова. Не, ти стој плава. Готов си. Е, фала ти ногу. Рече искрен да видам, кој гурац. Да, ама не мораш е така да ми го кажиш директно. Знаеш ми, неколку ми значи да сум ти препо најпреуба. О, а сакат да се трудиш да си искрен, например си пушташ телевизија, оп, модна ревија, Виктория Секрет. Бо-бо-бо, мед да лижеш, со крилја. Преубај, он, хула хопчиња, ова, она, и ти га. И да жена ти, шо, златон, ти се свиѓа случајно женски, ве? Овие? Ало? Овие ми се свија, ти нормална си, мори? Да речиш некоја со гумени опинци. В гној до колена. Шо за бикче нема чуено. То. Сакам си, поштовам. Жена со патина она. За да патиш во животот. Мене то ми е секси, навечер пред да се клецаме да ја остајат вилицата во джаша. User friendly, она. Па како? Значи, то си поштовам, јасно? А не ови, опнала штикли танга и подвезиција ми се свиѓат, бе, маф ми се жати. Или да си искрен 100%, замисли со шефот на работа. Тоа е ко на граната да скршиш орев со чеканче. Си викаш, кој курац, ме ми пукна филмот, ма си вам кажам в лице. Колеги ве те поддржват. Брат, да му кажиш? Ти да му кажиш? Вчера правевме муавет, не знаеш колку си во право, човече. Во моментов Легвиче, вопшо е симпозиумов. А, ништо, колега, а нешто. Да, повелете. Шефе, сакам да ти кажам колко си. Проклето. Перфектен. Не можеш да му кажеш, сведеш, не е ко во амерички филм. Да, тој беше прогресивен, искрен му кажа, како да не. Да му кажеш све искрено на шефот на работа, знаете како ќе звучи брутално? Вака е од прилика. Шефе, сакам да ти кажам дека си едно капиталистичко пацерче, кое што чувствува мој кога групата го следи. Во суштина си мало ученице, седнато в ќош со голо меше. Зело прачка од жива ограда. Ја излюпило од... И мават по гладното улично куче за му покажит кој е овде газда. И те сваќам, сите тоа го поминавме во пубертет. Нема...
Немој да плачиш, шефе. Ако плачиш, нема си играме појќе пред пријатије. Животиште тоа. Значи, све искрено, ако си кажвиме в лице, нема да има договарање. Ако нема договарање, Охрид нема да е град на УНЕСКО, луѓе. Јебеш езеро, трач рубрика, ме интересира, шо седи си? Да нема договарање, замисли. Жива депресија. Шо преш, ре? А, толку. Вака се преако е. Здраво, шо праш? Добра, ево, супер, леле, ево. Амор, ја видела на сокол се фатила? Да, мор, леле, пачавра! И така ти е има прекрасно неделно попладне. Пре, значи, ќе дам предлог да се направи олимпијски, олимпијада во Охрид во оговарање. И без допинг ќе сме најаки. Усвари, кој ќе видиш шо е допинг за оговарање. Секој ден да седиш варош по 3 сати на пенџере. Кој ќе и рече, баба Маре, ама германци не појаки се од нас во оговарање. Шо те гледам чуден. Не ќам да се фалям, ама јас нешто да кажам, цел свет има да ме разбери. Со два збора, три фамилии имам запустено во градов. Да си ја кажвиме вистината, човече, нема постојат јеховини сведоци. Си седиш ома неделно попладне околу 15 за 4 и слушаш на врата некој дин-дон. Отвараш, гледаш Библија, осмех и оделце. Добар ден, господине! Дали знаете што е тоа љубов? Просветли ме, жидизе. Вчера да ми речеше некој дека ти денес во 15 за 4 ќе дојш и ќе ми покажи шо е љубов, немаше да го вервам. Јас за друго сум дојден. Во вторник ќе има уништување на светот и само 125.700 ќе бидат спасени. Дали сакате да бидете еден од нив? Го кажви човече ко вторник на бинго да ќе добие. Не, стварно, ако си ја кажвиме вистината, стварно светот ќе пропадни, човече. Путин и Обама све в лице ќе си спичкарат, оп, нуклеарна војна. Чао, аморе. И наеднаш, гужва на небо. Гужва на небо, уствари, жива душа нема. Тихо, Господ, знаеш, ред да воспостави. Тихо, не туркајте се. За сите има место. Реков тихо, шо бе да не вратиш назад? И тоа ќе се појави Јеховиниот со списоков. И сега ќе видиме кој за кај е. Вие ништо нема да гледате во мојава куќа, јасно? Дечко, а јак сакаш викни го татко ти? Во тебе не вервиме. Катастрофа. Тоа е искрено вака речено. Дали ги имате гледано реклами, несигурно сте ги гледале за Кока-кола, обично што ги прават околу Нова година. Значи, со кој од они, човече, ко да ги прават за друга планета? Со кој од оние ликој ќе се идентификува? Татко, тој многу работеше и не знаеше дали ќе успее да стигне на новогодишната ноќ. Не? Пошо кај нас пола татковци се невработени киснет по дома. Мајка беше ги прегрнала своите две деца и се надеваше дека таткото сепак ќе стигне на новогодишната ноќ. Единствено што се надеват една просечна мајка за нова година е дека вечерта ќе даде две епизоди од Величенствениот едно по едно. И поблиска е со ферхунде отколку со децава свој. После дечко и девојка седнати во рекламава на клупа,
паѓа дош, све е толку, или снег, све е толку романтично. Во реалност, дечко е в кладилница. И пцует за Шлацио изгуби од Милан, човече. А девојкава стварно во реалност ва седит на клупа и плачи. Плачи то на липа. Дал зашто депресија ја стега гадна? Ил зашто без дечко седи јадна? Не, она не плаче зарад депресија бедна. Ни зашто младич нема на клупата кај седна. Туку за да провери дали новата Орифлем маскара е стварно водоотпорна. Па после питач одидат во рекламава, сладко, мило, старче, шо е срекно ако му дајш која кола се напие. Во реалност питачов корнин на алкохол, човече. И дигал, дешко, сумалце, сјаке те стигне на маха, дај и певче, или ракија. Колку да леп, ако не пиши не замара, јасно, катастрофа, човече. После куче и маче во рекламава. Јадат од исто панче, знаеш, ова, љубав. Све за љубав. Во реалност, бе, порано се знаеше, кучиња доминантни, мачки потиснати, депресивни. Сега дали имате видено шо мачки имат по континјери, бе? Боже, се мачки тигри се, човече. На мац... Ја пука ни она протеинска исхрана, ти се чини секој ден в теретана киснат мачки, бе. Страшно. И идаме до моментот кај шо во рекламава идат Дедо Мраз со своите шлепери во градов. Да, да, имат фирма Дедо Мраз, не знам дали сте во тек. Она, експорт-импорт. Идат и хо-хо-хо-хо-хо. И све, не, во реалност идат шлепери, ама не излегви Дедо Мраз. Не, излегват две батиња, по пантоли со прерамки, меше и фактура. Тоа е то. Кока-кола, фабрика на радоста било. Ајде. За мене фабрика на радоста е банкомат. Ако има што да подигнеш. Али се знајат кај нас кој е Кока-кола. Амди. Така. Само Амди, ако го оставиш 15 минути во фрижидер за длабоко, кој ќе го истеш, ќе е испотен и ќе го освежува. Му паднал шекерот, измислиле Кока-кола лајт. Останал Шворц Кока-кола Zero. Со жена му кој ќе водат љубов, кој ќе го откопчат шлицот, знаете што се дешават? Отвори за радост! Преко нива сите овака гледат, на сите дана спаса не му дава. На никој не дава, у ствари. Уште едно пиво, писи. Света да биде главна женска, бе, и на Османбек не му дава, знаеш. На Османбек, Бог да чува, шо, не се мешаме, наши турци, не се мешаме. Света, ја све би насинхронизирало Македонија, знаеш. Све. Нито вика, дали требало серија да се синхронизира, дали не требало. Све треба се синхронизира. Ја и вестите би ги насинхронизирало. Да. Ја би ги синхронизирал, документарци, све, све, све да се синхронизира. И македонските филмови би ги насинхронизирал. Шта е ова стари бе, филмови? Сте ги заслушали глумците стари филмови, кап? Свете, нари до тива турци. Свете, зар ке одиш со Османбек? Како правиле кастинг порано? Кога ќе дое некој со дебел глас? Дечко, многу ти е дебел гласот, не може на филм. Што се тие гласчиња сите, бе? А што е тоа улоги правење? Јане Сандански, сте гледале за Јане Сандански за Мис Стоун филмот?
Ja ne sam danski, kako je predstavljen čovječe, što ki je predstavljen? Ja ne sam danski, ve. Reketar. Ojojojo, deka si mi ti, dječki, doj vam, šo robotiš ti? Tak! U tamo, u deka, u strumicu, u strumičku, šo robotel tamo? Šo ga napravile, ve? Sjeko je čest za pokojni od tijema je stranilni od Ilija Milčin. Da? To je ga tolkova, to je tolkova ta uloga, ali... Ali čovječe, ne može ja ne sam danski da bide, šo ga napravile? Filozof! Pederč! Kao, mi Stone, nije ovde vo planinite se borime za pravda tamo... Koja pravda na Makedonija? Ali ja ne sam danski su brkovi, ve! Luk, kromit! Ide pozadi grmuška u golema nužda, brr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 
Нека това. Ја не сам дански, бе, херој, човече, лук, кромет, ракија. Знаеш како ја киднапирал Мис Стоун? Вака, пш, на рамо во планините. А српска глумица у македонски филм сте заслушале? Не одите никаде, Вајводо. Вајводо, вие колку време сте авде во планините? Овака Јане Сандански кој е фати... Ау, Вајводо, вие колко време сте авде во планините? Кој е Јане Сандански, човече, бре? И не само тие филмови, све треба се синхронизира и порничи треба се надсинхронизира. Замисли македонски порнич, само како е фати... А, ја беби, ја беби! Не, треба да ја фати... И само замисли... А, стај го, човече! Стај го, човече! Али чекај... Иде од позади камера лектор. Лектура. И дојдја, иде Прнич, так, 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 и викала на Прнич. А, а, леле човек го кладе? А, стави ми го сиот. Тоа е проблем у македонски овакви филмови. Све е многу литературно, човече. Много е све суво литературно, бе. Знаете ли как ми се преводите? Го гледам оне Black Hawk Down. И оно јауа по радиостаница и мика на хеликоптер. Hey, the skinnies are coming! Вала, вала, фака, е хе, мале, фака! The skinnies are coming! И доле преведуваат. Одете по дјаволите! Доаѓаат овие гламненици. Шко разговара така, бе, гламненици, бе? На еден друг филм вика, this is my bullshit economy. И доле преведуваат расипано стопанство. Кога ќе те изнервира некој на семафори, гаранте му викаш, господине, вие ме удривте отзади, одете по дјаволите. Вој да разговара така, бре, човече. Замисли, го гледам стално сигурно овде стендап комеди, сите знаете, Пабло Франциско, најпознатиот дел емитира трейлери. Да. И си викам, замисли од овие трейлери у Македонија да ги гледаш на синхронизирани. Као, например, за Lord of the Rings. И вика, чун-чун-чун, нели битка, вау-вау-вау-вау-вау. Почнува тука битка и скачаат коње. Иде, и почнува на македонски трейлерот. Нели, in the middle earth, the dark lord Sauron wanted the ring to rule them all, to enslave the world. Зависи го на македонски. Во средната земја, темниот вештер Саурон го сакал прстено галива да ги сотре сите. Гледајте го во гледајте го на кино. Новиот стопанот на прстените. Замисли го Робер Де Ниро, такси драйвер, чаче. А ето феномен, а? А не се бај јас, а ето феномен, а? Пошто е, нели, диалект ке земат некој хриѓанет. Море, човек. Шо ти е, мр, човек? Шо мене ми зборваш? Ке те столчам.
Замисли го, Скарфейс! Скарфейс, човече! И река 3-3,5 кила кокаин, Ал Пачино, 4-4-15, не съм баш сигурен колко има. И доаѓа се гледа на овакво, на екрани, како доаѓа да го убија, тој е другата банда. Излего Ал Пачино и века. Wanna fuck with me, huh? Wanna play rough? Okay, shh, sell that to my little friend. Кои ќе го взимат нас за Ал Пачино? Това синхронизирам. Најбољи глумец, кој би бил во Македонија? Моментално, мојот идол уште од деца, најстраниот Чичкомето Јовановски. И доаѓа да го убијат музика, та кокаин станува, ој станува, вика. Сомени ли? Сомени ли ке се зафркавате говеда едни? Сомени ли нерени мајковци? Ете в ку... Кој сака нека зема друг? Кој друг кажете? Не знам, може помлад ке зема Васло Зафирчев. Кој се зафркавал тека? Господа, опи, дай ја пушката, опи! Не знам, може Кирил Поп Христов ке го взема. Ко се бре овде заевтава? Шугави селјаци! Не знам кај го. Тони Михаловски! Да, може, Тони Глумчиште исто може. Фамилија да ви е... Да, да. Данчо Чијаревски мојот декан. Господа... Кој се... Кој се забркава декан? Ајде, влези у деканат. Јовице Михаловски. Абе, кој се заебал, маму ви... Маму ви... Сите ке на ресторан!